Нова фекална канализација ќе добие штипската населба Суитлак. Јавното претпријатие Исар, во соработка со локалната самоуправа, од денес започна со изведба на новата канализациона мрежа со вкупна должина од 1050 метри и инвестиција вредна 3 милиони и 500 илјади денари. Јавното претпријатие Исар, еве, од денес започна, како што ветивме на граѓаните овде во населбата Сутлак, одржани повеќе состаноци, направени повеќе анализи и направени договори за како да се плаќа и динамика на плаќање од граѓаните, започнавме со изведба на фекалната канализација. Значи, главната линија чини некаде 23.000 евра, од кои 12.000 евра ќе дадат граѓаните овде што се на самата улица, тоа ќе биде сето на рати направено, возможно да го платат, а додека другите средства се инвестирани од општината, градоначалникот на општина Штип и јавното претпријатие Исар, заедно, а исто така после има дополнителни средства од 1 милион денари кои што ги дава градоначалникот, дополнителни средства од 500.000 денари кои што ги дава јавното претпријатие Исар, а останатите пари ќе треба да ги дадат другите граѓани за да се заврши целата канализација комплетно во овој дел во градот. Работна единица водовод и канализација од денеска започнал со изведба на фекална канализација во вкупна должина од околу 1050 метра, со профил ФИ 250 дел од трасата, другиот дел ќе биде ФИ 315, во зависност од теренот. Инвестицијата е, како што кажа директорот, околу 23.000 евра. Како што изјави раководителот на водовод и канализација Бранко Ѓоргиев, од денес интензивно ќе се работи на оваа изведба, каде што ќе бидат опфатени 80 куќи. Жителите од ова населено место посебно благодарни и задоволни што по долг временски период ќе им се реши голем проблем.